Гласните и очајнички апели на жедните жители на Љубанци пред камерата на Алфа пред една недела не допреа до надлежните. Точно 15 дена среде пандемија, на пеколни температури, селото нема капка вода. А како да живееме без вода и леб? Ги прашаа јавно надлежните. Одговор не добија, исто како што не доби ниту Алфа. Надлежните си се прогласија за ненадлежни, местната заедница, општина Бутел, па и јавното претпријатие Водовод и канализација. Жителите во очај две недели трчаат по институциите, некој да им го реши проблемот. Немаме 15 дена вода. Значи, не препраќаат од едно место на друго. Ме праќа во местна заедница. Од местна заедница идем во местна заедница, прашувам телефонски, сите ги прашав, значи, сите што се одговорни. Се јавив на сите. Значи, ми викаат дека проблемот не може они да го реши. Ме праќаат у општина, од општина ме праќа водовод, водовод истата песна ми го врти. И не знам кај да идам да напуним вода, да земам, немам трактор, немам кола, немам ништо. На раце треба да носим. Уште пред една недела побаравме одговори во општина Бутел и во јавно претпријатие Водовод. Од општината експресно не упатија одговор да си бараме во Водовод. Оти тие не биле надлежни. Водовод по една недела одговорија на нашите прашања, со оправдување дека изворот за водоснабдување во село Љубанци не бил изворот Рашче, туку посебни локални бунари. Издашноста на бунарите се намалувала во летните периоди, што предизвикувало прекин на водоснабдувањето во одредени интервали во денот, велат од Водовод. Екипите на јавно претпријатие Водовод и канализација Скопје врз основа на своите ингеренции во изминатиот период излегоа на терен и направија проверка во цевководот од системот за водоснабдување во село Љубанци. При проверката беше потврдено дека нема дефекти на водоводната мрежа, а двата диви приклучоци кои беа откриени веднаш беа отстранети. Но жителите на Љубанци немаат прекин на водата само по неколку часа како што велат од Водовод, туку цели 15 дена. Проблемот останува, а тие не знаат уште колку долго може да издржат без водоснабдување среде летна жега.